Официјалната Атина целосно го смени составот на мешовитата македонско-грчка комисија за образование и историја, како што веќе најави премиерот Кириакос Мицотакис. За шеф на грчката делегација во комисијата именувана Софија Илијаду Тахос, професор по историја на модерна Грција на Универзитетот на Западна Македонија во Кожани. Шефот на македонската делегација, дипломатот Виктор Габер, вели дека измената е очекувана откако по изборите во ноември минатата година. Шефот на грчкиот тим беше сменет од функцијата заменик министер и пратеник. Не сум изненаден, очекувавме ни тоа да се случи многу порано. Една седница беше закажана последните избори во ноември, но неофицијално само закажана, а не и официјално, значи со нота како што предвидува нашиот заеднички договор меѓу двете комисии. Она што е добро дека тие веќе се оформиле како состав на комисијата и се надевам дека брзо ќе дојде до продолжување на работата на заедничкиот комитет. Екс-шефот на дипломатијата Никола Димитров пак смета дека измената на составот на комисијата не е за да се забави процесот или пак да се врати од почеток. Мислам дека имаме многу позитивни односи со дека не е ни толку нова грчката влада. Го градиме тоа што го почнавме, новото пријателство, таа страница треба да се испише, да се наполни со проекти конкретни од интерес на двете страни, така што очекувам да се продолжи во нормала работата на таа комисија. Македонскиот тим веќе ги има изготвено коментарите и забелешките по наставните содржини и програми по предметот историја во грчките учебници и ќе ги достави на следната средба која треба да ја најави да ја закаже грчкиот дел од комисијата. До сега се одржани 4 средби. И овие 4 заеднички средби, кои што беа долги, по почеток беа мачни, беа многу позитивни во смисла на тоа да се разбере приводот. А приводот е оно што ние го инсистираме, тоа е европски, односно сите основи за пишување на учебниците да бидат согласно правилата, прописите и идеите кои што во Советот на Европа ги даваат ова работа и во УНЕСКО. Да. И тоа Грчката комисија мислам дека го свати и сега тече работата сосем поинако. Интердисциплинарната комисија на експерти за историски, археолошки и образовни прашања со Грција беше формирана во согласност со договорот од Преспа.